Денеска, традиционално пред локалните избори, сме собрани на нашата политичка академија да размениме мислења, искуства во правец на тоа како подобро најпрвин да се представиме пред граѓаните, а потоа и како најдобро да се управува со општината со која ќе се раководи. Особено е задоволство што соработката со германската фондација Конрад Аденауер преминува во едно традиционално пријателство. Отвореноста на фондацијата да помогне и да соработува во проекти кои се корисни за јакнење капацитетите и функционалноста на демократијата, што е нужна за напредокот на едно општество, представува капитал кој ни е корисен во функционирањето на нашата партија. Првиот допир со демократијата и првиот впечаток се гради токму на локално ниво, преку функционирањето на локалната самоуправа. Токму со локалната самоуправа и со низиното функционирање, како и со изборите, се наоѓаме во период каде демократскиот капацитет на институциите ќе бидат ставени на тест. Пред нас се локалните избори, на кои народот ќе одлучи кој може подобро да се грижи за неговите интереси и да понуди решенија за секојдневните проблеми. Во минатото, ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија покажа дека умее и знае да работи. Ако со еден збор би се опишало нашето действување, тоа е работа. Работа која донесе многу решенија. Решенија за граѓаните, за нивните проблеми, за нивните очекувања. Нови патишта, улици, водоводи, канализацијски мрежи, нови училишта и градинки, нови паркови, спортски игралишта, сали, нови стандарди во секој поглед и во секоја поле. Секако има и работи кои можеле да се направат подобро, но важно е што секогаш се работеше максимум за доброто на граѓаните. Овие локални избори не се само обични избори, затоа што сега се наоѓаме на раскрсница каде со одлуката на пенкавото се очекува да се избере патот по кој ќе се движи државата во иднина. А изборот, иако е очигледен, одлуката е важна и е клучна. Потребно е на Македонија да и се представи нова визија. Нешто што ќе разбуди економијата, која веќе замира, што ќе обезбеди еднакви шанси за работа, ќе го сопре падот на стандардот, ќе донесе подобра иднина за сите нас. Во изминатиот период од нешто повеќе од 100 дена, имаме длабоко скрешнување од патот кој значеше сигурна Македонија. Имаме пат на индустриското производство и вчера беше регистриран најнов пат и на прометот во индустријата. Ова покажува дека носечките индустрии во државата забавуваат, а тоа се одразува во реалниот сектор. Имаме најави на компании кои сакаат да си заминат од државата. Просечните плати паѓаат, а извозот се намалува. 52 милиони евра помалку се извезува во јули во споредба со јуни, што е пат од 12%. А исто така извозот во јули во споредба со преходниот јули е намален. За сметка на тоа имаме непочитување на базичните правни принципи, законски нормативи и правила. Имаме именување на функции надвор од сите законски норми, свесно кршење на законот, формирајќи една пракса на така наречено затурено дрво, каде еден лош преседан води кон друг, уште полош и понезаконски. Неизвестноста се зголемува, а несигурноста во бизнисот, на работа, во секојдневието, се мултиплицира. И кога можеа тоа да го направат за само 100 дена, можете да замислите како би изгледало ако се дозволи тоа да се прави 1, 2 или повеќе години. Велат, зборот бил збор, но зборот не вреди ништо без делата. Нивните зборови без акција се атентатори на идеализмот, говореше председателот на САД Хувер. На Македонија и се потребни дела, а веќе е проверено
дека кога станува збор за дела, за работа, за решавање на прашањата кои се важни за народот, одговорот е ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија.